Дали сте чијале за Мобиларта Трон, одма до библиотеката во Гевгелија, кој што има секаков вид на телефонска галантерија, вклучувајќи и сервис за вашите мобилни телефони, силиконски и гумени маски, футроли, заштитни стакла, сѐ што ти треба за вашиот телефон. Палначе, слушалки, пауербанк, сите видови на аксесоари, има дури и смартвочи со IQ 200, сѐ разбира, сѐ знае. Конзоли за компјутер, PlayStation, дури и ринг лајт во сите големини, почнувајќи од најмалечок до најголем, цела соба да осветлиш, додека снимиш TikTok, на пример. Сето тоа може да го најдете во Мобиларта Трон. И ако мислите оти тука е крајот са лајште, PUBG гејмери, сега можете слободно да играете PUBG Mobile со посебен PUBG Memo контролер и да бидете најјаки и да можете секој гејм да земите chicken dinner. И да, ако имате било каков проблем со вашиот телефон, скршено стакло, пукнана камера, утечена батерија, оштетен звучник, слободно елајте во Мобиларта Трон, а они ќе се погрижат за тоа. Поздрав! Јане Филис Мордовска. Значи, тука кога застанеш до вратата, кога дигнувиш, имаш направо ходник. Там имаш една соба, тука имаш друга соба, там имаш друга соба и там е вецето. What the fuck? Влезеш в дневнокујната. Тука имаш као масичка со столчиња, имаш тераса, тука вонка. И канта и таму не знам шо и метла. Има две греалки, завеса, перде, как и да е. Нешто таму, кревет, шпорет, водник, има тука полека малку. Бојлер за топла вода, тука обични шкафчиња, нема да ги отварам пошто нема ништо. Имам фрижидер кој што работи, имам внатре супи и салами, само што ги кладеме. А бричката. И пиша некој на Месенџер, значи вака којната. Е, сега од тука брз ќе бидам. Значи од тука има иу, што не знам што е, треба се исчисте. Тука се моите работи, што само што ги донесех. Тоалет и сите роби што само што ги донесех. Ваа мојата соба, дека што јас ќе седам со мојот лаптоп, мојата масичка, килиме, а тоа креветот од кујната и од дневната ќе биде тука преместен за тука да спијам, пошто нема дека да спијам. Вие се шкафчиња, имаме WC. Како што гледате, водник со туш кабина, само нема завеса, треба се кладе. Шолја, перална, бојлер. Значи, перална, бојлер. И јас сум тоа Македонецот. После тука има фотељи што се пушки за спајне, кревети што се пушки за спајне, некоја си мини комодичка за телевизор ако имаш, масичка, исто биро со столче и метличка и клима. Значи има клима и во оваа соба, има клима и во таа соба, две клими, и тука има уште една греалка, три греалки, има џамове, и има тука место за спање, како што кажах. Али, изгледа ќе дојде уште една цимерка, значи цимерка, постара женичка, 50 години имала. И ќе дојде да престојува во мојот стан. Така да, она ќе биде тука во оваа соба, а јас ќе си бидам во таа соба таму. Ја, Јана вика оти ќе ме тепала, пошто не сакала цимерке да спијам. А јас не знам што ќе правам жена. Се снима ли? Така да, тоа е тоа од стан турот. Нема што да ме гледат кошмиите. Така да, дечки, тоа е тоа за моето станче. Ако ви се допадна видеото, оставете лајк, комент, сабскрајб. Не сакам да го одолжам, пошто ми се спие. Јаден сум, не сум ни јаден, гладен сум, изморен сум, се. Така да не одолго влеков вари. Дам сега дека Јана со лаптопот, новиот лаптоп, нели? Да си инсталирам Discord, да си инсталирам там некои апликации што ми требат, заборавих и кои се. Така де, ќе се слушнеме. Поздрав. Бидејте поздравени. Поздрав, не питиш како правам жентов стан. Ај, бричка.